Пат на извозот кај млечните производи и јајцата за скоро 50% на вкупно 1,7 милиони евра. Вака вели статистиката за првиот квартал годинава во споредба со ланската, според извештајот на Народна банка. Иако на почетокот од годината од Агенцијата за храна и ветеринарство информираа дека државата вложува напори да им помогне на живинарските фарми, па им дозволи извоз на производите освен во Србија, Косово и Црна Гора да можат да ги пласираат своите производи на европските пазари и на Блискиот Исток, сепак статистиката вели дека нема резултат. Дека мака мачат со пласманот, велат и фармерите. Сашо Блажевски од живинарската фарма Лисола и Белимос за емисијата Агрожурнал вели дека извоз на јајцата нема. Извоз, моментално извоз нема. Одобрен извоз имаше. Се кажа дека е одобрен извозот. Ние се спремавме и со документации, со све за извоз, ама извоз не тргна. Види, овој бизнис е малце потежок. Прибидејќи имаме многу вложено, не можеме да се повлечеме во некој случај. До многу години се за нас. Не сме 70% мало продажба, 30% голема продажба. И така. Па ако сака некој да почне, треба многу голем капитал да вложи, а дали ќе му се поврати, тоа е знак прашање. Според извештајот на Народна банка, извозот на прехранбени производи во првите три месеци годинава е поголем за речиси 10 милиони евра. Податоците велат дека извозот на овошје и зеленчук е зголемен за 60% или за 11,6 милиони евра, односно на вкупно 32,2 милиони евра, а за 300 илјади евра е зголемен извозот на жите и преработки од жита на вкупно 14,7 милиони евра. Во однос на месната индустрија пак Македонија извезла месо и месни преработки во вредност од 8,5 милиони евра. Што се однесува на увозот, најмногу се извезени прехранбени производи. Во бројката ова изнесува 126 милиони евра, од кои вкупно 19,7 милиони евра се од увоз на жита и преработки од жита, додека од увозот на овошје и зеленчук се остварени вкупно 22,4 милиони евра. Од месото и понатаму Македонија е зависник, а бројките покажуваат дека во овај период во земјата се увезени во вредност од 24,6 милиони евра за месо и месни преработки.